Во кривичната пријава на околу 25 страници, екс-министерот за правда Михајло Маневски напишал зошто смета дека треба да одговараат за злоупотреба на службена положба, премиерот Ковачевски и уште четворица високи владини функционери, Груби, Маричич, Бочварски и Рустеми. Тој поднел и докази, а меѓу нив била и изјавата на вице-премиерот за европски прашања со која потврдува дека петте закони за Бехтел и Јенка, кои добија европско знаменце, не се носат за усогласување со европското законодавство. Ни еден обвинител не би можел да остане рамнодушен, а да не поведе кривична постапка против еден заменик председател на влада, задолжен за евроинтеграција, кој што јавно признава дека тие закони не значат усогласување со правото на Европската Унија и дека со тие закони сака да се заобиколи, го употребувам неговиот збор, да се заобиколи, да не се води расправа во собранието. Во пријавата пишувал и за злоупотреба на јавните набавки, тајноста на договорот со Бехтел и Јенка и други спорни аспекти во постапката за изградба на коридорите. Повеќе работи се овде како во прашање, не е се само законите, него како дојде до тоа да се склучи договор, како се утврди таа цена од 1.300.000.000 евра, како се утврди кога нема никаков проект, нема ни проект за подготвителни работи, нема ни идеен проект, нема ни главен проект, не се ни знае каде што и колку ќе се, како се утврди цена од 300.000.000 евра за експроприација на имоти, зошто тоа се предвидува во договор, како може во договор да се предвиди да се изврши измена на пет закони. Во овој случај, овој еклатантен пример на најгрубо кршење на законите и на законот за јавните набавки, и на законите законот за градење, и на законот за просторно-урбанистичко планирање, и на кривичниот законик во врска со вршењето на службената должност. Маневски очекува дека обвинителот ќе постапи совесно и ќе поведе истрага. Од обвинителството за Телма одговорија дека веќе работат на пријавата. Основното јавно обвинителство Скопје ја прими кривичната пријава за која покажувате интерес на 30.5.2023 година и веднаш ја распореди кај надлежен јавен обвинител. Тој ја проучи пријавата пошто на 15.6.2023 година донесе одлука со која делот пријавата достави на надлежно постапување на основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Во останатиот делот пријавата, јавниот обвинител продолжи да постапува. За изградбата на коридорите, обвинителството за организиран криминал отвори предмет пред повеќе од 3 месеци, но се уште е во фаза на предистрага. И токму делот од пријавата на Маневски, која била испратена во организиран, е споена со овој предмет. И антикорупцијска го анализира договорот со американско-турскиот конзорциум.